здравие. Одиме понатаму, откај газдарицата Миневер ќе игра, значи, на местото на тетката Бали, керката Зубейда од Струмица. Нека се обрати пред музика. Thank you.
На здравие! Одиме понатаму, играт, значи, срикото Джевдет. Срикото Джевдет, нека се обрати пред музика со фамилијата. Значи, на понатаму ке игра срикото Джевдет, значи, нека се обрати срикото Муко со фамилијата. Срикото Муко, дали е тука со фамилијата?
Сега игра на газдарицата сестрата Нигер от Струмица. Значи тетката Нигер игра. Ке ве замолиме пред учениците да се тръгнете. Значи сите шо сме пред музика, ке ве замолиме да се тръгнете. Игра тетката Нигер. Нека се обрати пред музика. Кирка шута я кава на ти кукия, руба на дивко, дивко палава. Кирка шута я кава на ти кукия, руба на дивко, дивко палава. Ти кукон са те кирка, са те душа те кирка. Yeah.